Општината која со децении беше расадник на просветни работници и конечно се сети на учителите. Од оваа година Штип воведува признание за најдобар учител. Идејата произлезе како резултат на една плодна соработка која Одделението за образование успеа да ја реализира со сите општински воспитно-образовни институции, почнувајќи од детските градинки, основните и средните општински училишта. Признанијата најдобрите ќе ги добијат на Денот на учителот, 5 октомври, за кога ќе се организира и свечена академија. Ќе имаме учество на дечиња од градинките, исто така ќе имаме учесници на самата свечена академија од основните и средните училишта, а како што реков, ќе бидат доделени признанија на просветните работници кои што покажале свој посебен допринос во воспитно-образовната дејност. Инаку Штип е со долга учителска и педагошка традиција, почнувајќи од формирањето на келијните училишта преку активностите на Јосиф Ковачев во 19-тиот век, кој бил основоположник на модерната педагогија на овие простори. Најголем придонес во образованието на населението дава познатата учителска школа, која е формирана во 1946 година и работи до 1964. За време на нејзиното постоење од учителската школа излегле 1600 ученици, кои подоцна ги поставиле темелите на просветата во општините од источниот регион. Денес образовната дејност Штип ја негува преку работата на Факултетот за образовни науки. Низ годините одовде излегле исклучително квалитетни и респектабилни наставници, но досега никој не се сетил нивниот труд и ангажман да го вреднува и на овој начин, со доделување на признание.